Kjo rrugë që po shihni e njohur si rruga e Kaçanikut, edhe pse hyn në kategorinë e rrugëve magjistrale, nuk të lë përshtypjen e një të tillë. Rreth një vit e gjysmë më parë u la përshtypja që këtu po punohej diçka, megjithatë e njëjta është vende vende e sanuar dhe as pak e nivelizuar, gjë që bëhet një shqetësim për të gjithë ata të cilët kalojnë me automjetet e tyre në këtë rrugë. Овој пат е многу фреквентен, бидејќи води до граничниот примен Блац, но ги обслужува и граѓаните кои сакаат да се приклучат на обиколницата. Градоначелничката на град Скопје не даде конкретен одговор дали и кога ќе се реконструира оваа сообраќајница. Ништо не е прекинато, значи доколку имало обжалување на известна постапка или доколку се утврдени одредени пропусти при постапките, нормално е дека тие се повторуваат, меѓутоа ниту еден од проектите кои што се во интерес на Скопјани не се прекинува. Тоа е нормално фама која што некој од позицијата на власт мора да ја профилира и да ја кажува низ јавноста за да добие некакви политички поени, а граѓаните не сакаат политички поени на нивен грб. Граѓаните сакаат да знаат дека сето она кое што е за нивно добро, дека ќе се спроведе и дека ќе се реализира. Кога ќе се спроведе во тој дел? Се работи. На 31 август 2021 година, тогашниот градоначалник на град Скопје Петер Шилегов го презентираше проектот за новиот булевар Хасан Приштина, кој ќе го опфати автопатот Јадранска или познат како Качанички пат. За оваа инвестиција, вклучително и делот под касарната каде веќе се работи, беше издвоен буџет од 550 милиони денари. При презентацијата на овој проект за патна инфраструктура, беше кажано дека очекувањата се да биде завршен во рок од 2,5 години.